да го симнат од тронот. А тоа е фактички prvак на Југославија, бидејќи слободен стил се гаеше во Македонија. Македонија, али тоа се рачунаше prvак на Југославија. Да. У ти некои клубови у другите републики има слободен стил, али кај нас беше усовршено слободното. И он ујдоа у категоријата на Стојан Ристов, он толку беше револтиран, толку беше бесен што ујдоа кај него, они си имаа категории, и у тие категории ќе си земеа први место. Маринков ќе земеше на 62 кила, да речеме, прво место, Томе Атанасов ќе земеше на 82 кила. Они ујдоа на 74, едењо симна, едењо качи кила, за да демек то Стојан Ристов да го тепат. И он се налути тамо и почне борбата на Добре Маринков или на Томе беше, не знам, на едењо ребрата одат со глава, он не и дава тамо, нема обзир, дали наш борач, он не сакаше примото да му го земе, на другиот главата забите, столе си стана професија, на едно државно првенство у Скопје се одржува, треба да се оде за Либија и ни кажаа пред тоа да се одржи државно првенство, да не се лутите, прваците на Југославија, кои ќе бидете, сте патници за Либија. Тоа е за медитерански игри и јаки тие турнири. И сретнуваме се, јас више растам, изголемувам килажа, доваѓам му килажата на Стојан Ристов. Сакал не кел, ја не одам да му земам првото место, него толку ми килажата. Тоа си природен процес, сакаш да кажеш. Да, качувам. Созреваш и си доваѓаш на таа килажа. Почињаш од 48, 52, 62, како растеш, како се развиваш, вежбаш и одеш и килажа качуваш. И доваѓам на килажата на Стојан Ристов. И треба да се бореме со него. Разделени сме у две групи. Јас тога и или ми ги предаваа борбите, или тие што излезе, првата минута туширани беа. Стојан исто тамо. Тепа се живо, лом прае. И сега на крајот доваѓа, мислам беше недела, у 11 саато, сеќавам на се, завршува, останува последна борба, ја и Столе за прво место. Завршија сите борби, собраа се околу Душеко, сите клубови, сите борачи гледат што ќе биде. Атракција. Атракција тоа. Сега не од Столе не може никој да го победе, а јас излеам млад, а јас сум многу напреден. Одам напред и сум помлад, 5 години сум помлад од него. И почна борбата. Една тврда, тешка борба. Он удара, со глава удара, јас бегам, не можам да некако му направив еден захват. Земам му едно поенче на Стојан Ристов. Си многу партнер доле. 1-0 победо ја. Судијата не дигна горе, Столе кола летнана кај мене. Ама ке ме јаде. Јас околу Душек бегам, чекам, само гледам време да поминат минутите да заврше борбата. Судијата танк на гонгу удара, завршува борбата, дигат ми ја раката на мене. Победник. Победувам го Столе Ристов. Ама не завршува тука се. Сега почињат проблемите мои. Столе почиња да ме гоне по ова. Не бе, вика, ја не сум изгубил од Санде. Како? Оште ќе се бореме на Душеко. И после завршеното се. После заврши борбата, дигнаа ми, прогласиеме, он не дава, тука се собраа раководство, собраа се луѓе, добро бе Столе, немој сега, победите, земати поен, он е победник прв, али еве и ти ќе одеш за Либија. Одиме двојцата за Либија. И у Либија тамо он Столе бидејќи поискусен борач, повише настапи има. На мене ми викат, либијците имат еден многу јак, вика, нема конкуренција на него, вика, ај со тебе ќе. Ама он од мене 20 кила по-тежок. Вика со тебе. Значи што ли задржува таа категорија, ти одеш од друга категорија со првакот на Либија? Да. И изгледаме тамо, ја има еден захват, знаат го ја, Лупче го знае, вие што ќе не гледат сега борачите наши колеги. Под рака, влез под рака. Со тај захват, ако улезам у тука под раката, за ногата и ги дигаа горе. Се сеќавам се у пожарниот дом кога се бореме стално, Јохан Караколев доваѓаше и он стоеше се до џамо у пожарната. И он знаеше ги моите захвати и аз го фанам јас на мојот захват и улезам под раката на противнико, он го отвара џамо, вика, низ џамо! Фарај го низ џамо, знаеше ми ги захвати. И одем у Либија, почиња борбата, таа еден голем, на кај мене иде, вика, сега ќе земам, ќе го задавам. Пружи ги раците двете, јас една подрака озгоре, од земја го ударам доле, нема го никаде штама, туш, чудот се, вика, шо биде сега во изненадување.
Тоа ми остава еден така впечаток у живото и едно, тоа сум го кажал многу пати со бившиот директор на Олимпискиот комитет Насе Насев у Скопје. Јас сум форма една животинска форма. Се тепам на туш. И он не знам како таму успеја да дојде до мене да се боре. И јас се загреам у собликувалната и гледам улева ми некој у собликувалната. Вика на мене, слушај, вика, Столе, Томе, Маринката, сите сум ги тепал. Ломките направам сега, вика, на Душеко. Психолошки притисок. Психолошки ми врши притисок, а јас се загреам, а јас у таква снага, у таква кондиција. Викам, Насе, още некоја минута ќе почне борбата, молам те излези, ќе видиме на Душеко. На Душеко ќе видиме. Излејаме на Душеко, исто тај захват од подрака, дигам го горе, ударам го од земја, штама салата, суди, нема, него го нема нигде, модар целога. Разбудија го, свистија го некако и не се бори више. Остави го борен. И не гиши како човек да не смисли. Не ме познава ни. Лјупче, некој твој настан интересен, знам, има поврзано нешто околу вратот, што беше, како беше? Тоа беше интересно, на припреми сме у Дојран. Тоа летно период, секоја година одеме на припреми по едно месец, по едно 15-20 дена беме таму на припреми. На тренинг сме со доктор Киров, Лазо Киров. Ортопед. И на тренинг така поручокиме, ми се балиме на тренинг и поручокиме тренинг. И за времето од настојачната бореме со не физички појак, ја полека, помалка килажи имам. Едно време он ме дига на черек, ја да не падам на туш на тренинго, набиваме на глава и шо ми од тогајка вика можеме и пократок вратов за 2 сантима и се не да тоне како лозинка на мене и на него од тоа. Значи и он е бил борец. Беше, и тоа добар. Мислам после иде си на студии вамо, нам имаше други поголеми врски и занемари го малку. Меѓутоа после па се уклучи у борењето како спортски лекар на клубу на Балканец. Така да убави спомени евоцираме од борењето, што тоа се моменти, ја мислам и најубавите години поминаме у клубу. Никој пат јас милион пати сум рекол и пак ќе речам дека некој ако речам дека сум најбогат човек од борењето, тоа сум јас. Затоа што такви имаше околности у моето живење, фамилиарни проблеми у тоа време имаме, мајка ми и татко ми имаше расправи, мислам тие работи. И клуба беше како втор дом ми беше што ме прифана да те релаксира и да станам тоа што сум сега, разбираш. И меѓутоа никој пат не сум рекол од борењето дека сум сиромав. Сакам да искористам приликата още неколку работи да наметнам, да кажам што стварно заслужува да се спомнат. Сакам у сета таа наша спортска кариера, у тај спортски живот да спомнам неколку луѓе што исто така не се меѓу нас живите, кои беа големи жртви за спортот. Тоа е секретаро Борис Зајтиников, доктор Ристо Чанев, Панче Рибарски, мајка го викааме ние, Александар Борич. Тоа се луѓе што се многу даделе, жртви беа. Ние кај доктор Чанев одееме за една прехлада, ако се преладееме, одееме, заслужуват и ние многу криво што и они не се меѓу нас сега кога се собираме да бидат и они тамо, да кажат и они нешто. За жал, живото е тоа. Ако не се физички, духовно се присутни добро и ова што го потенцираш, сепак се спомнуват. Не се забравя. Јас зашо викам да не ги прегазе времето на забораво. Па ние и за тоа ги правиме средбите. Ние тамо спомнуваме ги луѓе, спомнуваме ги борби. Еве на последната средба разговаравме, дојдовме до една интересна работа. Едно државно првенство се одржува у театаро. Јас и Киро Ристов сме најсериозни кандидати за прво место. Дали он, дали ја ќе го освоиме. Меѓутоа дозволуваме таква глупост ја и Киро. Првото место ни го зима Методи Стоилов од Кочани. Јас го тепам Киро, Киро го тепа Методи, Методи го тепа, тај круг се заврте, испадна на место ние да бидеме, а не биеме супериорни у таа категорија. Ја и Киро се извадиме меѓу себе очите клубски другари, Методи ние. Сакам да кажам, на тие средби ние евоцираме такви спомени. Како е било у Либија, како е било у Русија, како е било у Полска, у Маđарско, ние многу имаме патувано.
Па шали, кој што е правил, кој како е правил, кој шутев некој таму у авионите, како правил со стюардеси тие. Тоа се многу интересни средби кај нас. Тоа е посебна приказна. Само не, уште едно прашање вака. Неодамна во Штип дознав дека бил Илми Битич. Исто некогаш член на Балкана сега е на Косово, ми се чини во Урошевац. Кој е поводот и причината за неговото доваѓање? Па тоа да ти кажам една случка што е многу интересна е. Тоа е у лошото испаѓа добро. Он се разболува, има некоја болест и оде тамо по Косово, по цело Косово, тражи помош, има некои болки, а не може да му откријат што е. И на крајот доваѓа у Скопје у болницата Ремедика се вика болницата. Тамо работи мојата ќерка на хирургија, на анестезија. Анестезиолог. Да. И ја носат еден човек у количка за операција. И она му вика, чичко, вика, ти да не си бил борач. Он вика, зашо? Подека ти знаеш? По ушите. Вика, по ушите те познавам. Шо ти, па вика, татко ми е борач на мене. Кој ти е татко? Вика, Санде Коцев. А тоа е Илми, фактично. Тоа е Илми Битич. А ние со него пораснаме, он живееше у Ново село. Добро, јас со него случајно интересен. Знаеш го кој човек е, за кој човек се работи. И он кој кажува дека е ќерка моја, дека е на Санде Коцев, он вика, оди да те гушка. Гушка, бацува и вика, не ме пушта. Знаеш ли, вика, ја и татко ти шо сме, вика. Вика, ја и татко ти пораснаме заедно, деца, кај него сум јадел, он кај мене. И после операцијата завршува се, специјално пале колата, доваѓа да ми се захвале, вика, ако не беше твојата ќерка, ја мисля и жив немаше да останам. Значи специјално дојде за тоа. Специјално дојде да ми се захвале, вика, толку ми е помогнала, толку имаш прекрасна ќерка, толку ми е гледала, толку се до мене беше, вика, доваѓам да ти кажам дека она ми го спаси живот на мене. И морално и што ми помагаше со да навлеземе се во нешто најново, времето не ми сврзано не газе. Ти си голем љубител на Фејсбукот. Знам на страницата често ти има. Колку придонесе Фејсбукот да ги знаедеш пријатели на Балканец, бивши членови, па и други врвни спортисти, со кого се сретнал? Тоа е за мене едно најголемо и благодарност до Груевски он што го веде тоа интернето и многу значи за мене тоа. Јас сум по 3-4 сата залепен за Фејсбукот. Преку Фејсбукот јас Рубиса Митко у Израел разговарам како сега што разговараме ние. Пишувам ми си, слики си, праќаме информации, информирам го, што има у Штип, кој се женил, кој умрел, кој направил. Чекај сега, таму беа неговите двајца синови. Да знаат гледачите, мислам, убаво е оваа информација. Дали тој и тој со сопругата сега таму? Он е комплетно иселен у Израел, таму има стан, тука има станови 100 се, доваѓа еднашка или у 2 години еднашка, он е комплетно иселен, таму живее. Ова нека биде поздрав и до него, бидејќи Фејсбук и програмата на Ирис телевизија iris.com.mk се гледа насекаде по светот. Ако го гледа, голем поздрав. И он ни е голем другари, и он беше борач на време. Знам. Сега, други? Имам пријатели што се по Америка, по Австралија, со ни секој ден комуницирам. Овие нашите спортисти тука, со Дојчиновски сум пријател, со Благо Истатов. Фудбалер Кирил Дојчиновски. Кирил Дојчиновски. Чекај, он имаше повреди. Па имаше он проблеми со здравието. Многу чув пред некој ден, него директно не го прашав, ама ми каже еден негов добар другар, Гогов, на Голмано. Гогов, да. Татко му Гоце Гогов. Гого Јовчев. Јовчев, татко му се вика Гоце Јовчев. И ми каже дека чека сега од Израел протези, дека со нозите има проблеми, он имаше некои комплицирани операции. Значи со Јовчев контактираш? Контактирам. На Вардари, и ги поздравува, сите вас новинари ве поздравува, тебе те поздравува, Кирил Манев поздравува, коментари дава, легенди на новинарството, Кирил Манев, легенди то. Сакам да ти кажам, многу луѓе, Фејсбук споине, многу луѓе што никогаш, Дрангов Димитар, он е Белград. Он е желен да не виде. И на секој собир јас ставам на Фејсбуку слики. Сликам, имам апарат, сликам таму и унесам ги. Сакаш да кажеш од настани кој се случува тука, да речеме избор на спортисти? Спортисти све имам тоа.
Све имаме сега последната Богоевски, која беше заедно с лекари и се ги дава он коментар. Многу ми е криво што не сум и ја присутен таму. Ја му пишувам, чекаме ти тебе и ти кога ќе дојдеш ќе направиме еден собир за тебе. Сакам да